Почеток на сезона, еден разлика на исто место, Суперкуп на Македонија за Еврофарм Пелистер, еве сега еден разлика за Вардар, финале Куп на Македонија, твој коментар? Па, трофеј е трофеј. Секој трофеј е добре дојден. Покажавме и докажавме дека имаме карактер. Вардар е Вардар, европски шампион и карактерот Вардар што го носи секогаш го покажува на терен. Имавме многу тешка сезона ние со многу турбуленции, со мал ростер на играчи цела сезона. Мислам дека тоа првенството го одлучи. Меѓутоа не е завршено ништо. Имаме и ние две тешки гостувања, едно гостување и една утакмица дома со Алгалит. Исто така и Еврофарм Пелистер треба да се одигра максимално до крај. Овој трофеј ние што го земавме, мислам дека добре дојден е за нас. Пелистер треба да одработат уште две утакмици, мислам дека се на чекор до освојување на титула, што заслужено ќе биде од нивна страна. Вложуваат многу и покажаа дека сакаат да освојат титулата, така да, пак ќе кажам, трофејот куп за нас за оваа сезона нека ни биде круна. Сепак требаше да бидат два трофеи, меѓутоа што е тука, тоа е спорт. Сите сакаме најдобро. Одиме понатака да доиграме уште две сезони и да видиме што ќе биде на крај резултатот. Вардар имаше речиси цел натпревар предност. Што беше клучот на успехот во финишот, речиси ве стигна, значи дојде до еден гол разлика. Еве твој коментар за победата. Да, имавме контрола на цел натпревар и се покажа тоа дека, како што кажав на почетокот, дека ростерот во екипата е на страна на Еврофарм, они имаат повеќе ротации, ние константно играме цела сезона. Тие пет-шест играчи, мислам дека тоа на крај дојде да дојде утакмицата во тој коло терк да иде, да дојде да се одлучува во последната секунда. Меѓутоа сите утакмици со Еврофарм се драматични, така да ништо ново не е ова. Делуваше како да има повеќе жар во редовите на Вардар на овој натпревар. А после тој пораз во Битола, мислам дека овој трофеј повеќе го посакувавме од Пелистер, така делуваше бар на терен, можам да кажам, и се покажа на крај дека стварно тоа што посакувавме, тоа го остваривме. Да, спомена дека има уште два натпревари до крајот. Можеби клучниот натпревар, натпреварот на сезоната, за крајот на сезоната со Алкалит, кој што ќе одлучи дали Вардар ќе биде прв, втор или трет, можеби. Твој коментар за натпреварот со Алкалит? Добро, покажа Алкалит дека се млада и перспективна екипа, со селекторот работат макотрпно, сите деца ги познаваме, деца, колеги наши ги познаваме, работат квалитетно, тренираат квалитетно. Тој натпревар ќе биде и за нив и за нас еден натпревар за круна на сезоната, така да не можам да кажам дека е завршена сезоната и не можеме да бидеме шампиони, меѓутоа, како и да биде, последниот натпревар пред домашна публика треба да го завршиме како што треба и да оствариме победа, ништо друго само.